Четврток на 5 јули, пратениците повторно ќе го гласаат договорот со Грција. Спикерот Талат Џафери го повика председателот Иванов, овој пат да го подпише указот. Прво, затоа што тоа е негова уставна обврска. И второ, за да го искористи моментот настанат по денешното добивање покана од НАТО. Очекувам да рефлектира во контекстот на овој историски моментум, на овој датум денешен, на кој што Република Македонија и ние како граѓани нејзини добивме покана за НАТО, но во секој случај собранието ќе си го заврши својата обврска поради фактот што првично председателот искористи суспензивно вето на законот за ратификација на спогодбата со Република Грција. Ако Иванов повторно одлучи да не подпишува, тоа значи дека тој воведува пракса на мешање во надлежноста на собранието, за да бидат извршени одлуките на мнозинството пратеници, вели Џафери. Можно е и ратификацијата на договорот и законот за јазиците во пакет да бидат испратени на печатење во службен весник само со неговиот подпис. Собранието ќе спроведе своја одлука во контекст на надлежностите што ги има како собрание. И собранието не може да попречи ни една друга институција да постапи во контекст на одлуките што ги има донесено. Џафери се уште не добил известување од Комисијата за избор и именување за составот на ДИК, иако рокот истекува денеска. Планира изборот на 7-те члена на Комисијата, за кој е потребно двотретинско мнозинство, да го закаже за седницата на 17 јули, а може и порано доколку партиите постигнат таков договор. Референдумот ќе биде распишан кон крајот на наредниот месец, за да има минимум 60, а максимум 90 дена до неговото одржување. Со меѓупартиска усогласеност, смета спикерот, може да се спроведат и уставни измени од почетокот на октомври до крајот на годината, иако редовната постапка бара минимум 4 месеци.